Институтот за јавно здравје бележи 40 нови случаи на ковид-19 во изминатите 24 часа, но само еден пациент е од градот Велес. Во нашиот град исто така се регистрирани и два оздравени пациенти со по два негативни теста. По последната дистрибуција по градови, Велес од почетокот на епидемијата бележи 127 ковид диагностицирани пациенти, а бројот на активни случаи е 52. Надлежните институции апелираат до граѓаните да ги почитуваат трите основни правила.